По 10-ти пат е повторно сите заедно учествуваме на оваа акција, почнувајќи од армијата на Република Македонија, владата, сите јавни предпријатија, општинската администрација, луѓето од образованието, децата, што значи дека овдека сме повторно да направиме уште еден чекор повеќе кон еколошки чиста средина, на локација која што одбравме така да има корист и градот како населено место, затоа што голем дел од овој дел на градот има многу пати заради ерозија, штета од наноси од земја и кога има поројни дождови. Јас сум убеден дека со заседување на овие 17,5 хектари со најде дека 70,000 садници на јасен, на багрем, ќе допринесеме за микроклимата во Велес. Од друга страна, добро е што многу млади луѓе денеска рекреативно излегоа и заедно сите не само да насадиме, туку и да пропешачиме. На тој начин промовираме еден здрав начин на живот, здрав начин на рекреација, а во исто време и корист со тоа што ќе се посадат овие стебла, кои што посветени на идните генерации, јас сум убеден дека за одредено време ќе имаме конкретна бенефит и сите ние како граѓани. Еве, јас како представник од владата на Република Македонија сум овде денес на локација близу до градот Велес, мислам каде што е најмногу и потребно да засадиме по едно дрво заедно со најмладите, како што каже и градоначалникот и останатите локални институции. Владата на Република Македонија уште од самиот старт, после големите пожари во 2006 и 2007 година, уште од самата иницијатива за спроведување на оваа акција од страна на нашиот оперски баритон господинот Трајанов, застана, ја прифати таа иницијатива и ја поддржа акцијата ширум целата територија на Република Македонија. Оваа акција беше прифатена многу позитивно од сите меѓународни организации, од целиот дипломатски хор и денес ширум територијата на Република Македонија се заседуваат садници и очекувам дека како и предходните акции, предходните години и оваа година ќе биде успешна оваа акција и дека секој граѓанин ќе излезе од своите домови. Како што видовте и армијата, како и секој пат на вакви акции се приклучува, не само на вакви, него и на било кој други акции кои што се во локалната управа, значи во општината Велес. Учествуваме со 30 војници и одредени старешини кои што ќе работат со нив. Тоа е символично во однос на оно што го имаме, меѓутоа ние сме секој ден на располагање, така да учеството на армијата е секогаш на располагање, односно армијата се наоѓа таму каде што и народот. Се наоѓаме на место над Костуринца, ден на дрвото, локацијата над Костуринца, пошумуваме површина од 24 хектари, бруто, 17 треба да пошумуваме со садници чисто, дел е каменливо, дел е стена, пошумуваме со багрем, јасен и јавор, треба да пошумиме околу 60 до 70 садници. Ова акција за нас значи да засадиме за денот за дрвот, денот на дрвцата, за да може да имаме, да дишиме чист воздух, да има повеќе дрвца во нашата околина. За мене дрвцето значи живот. Ни овозможува вдишување, чисто вдишување и долг живот. Јас на оваа акција засадив 5 дрвца. За Велес оваа акција значи премногу. Не многу, туку премногу. Прво, се ослободуваме од земјата која што е многу контаминирана. Втора, зелениот појас е многу битен за сите нас. Само може да погледнете во каков предел живееме ние. Со магла, со дим, со чад, со такви работи. Па за белите дробови на Велес одамна се многу оштетени. Затоа овие акции треба да се поддржат. Инако ние сме од работната единица Паркови зеленило, од ЈКП Дервен. Сакам да ги поздравам сите учесници на акцијата и овие акции да станат како што се веќе станат и редовни и учеството да биде помасовно.